колеги, почитувана претседателка, значи, опозицијата во неколку наврати, во неколку изминати седници, го повикува градоначалникот да се појави на неговото место преку редот на седницата со цел да му поставиме советнички прашања. Значи, ве замолувам, доколку е тоа можно, да го повикаме денес повторно градоначалникот да се појави, бидејќи ние, советниците од опозицијата, особено јас, имаме доволно прашања да му поставиме и дека мислам дека конечно време е дека мора некој да одговара за своите постапки и резултати, особено за областа на спортот, бидејќи фијаското кое се деси на професионалните спортски клубови оваа година и надминувањето на сите црвени линии, односно границите на неуспесите, мора некој да одговара, а воедно и го повикувам градоначалникот, доколку не се појави, дека повеќе од одговорно да пред Битолчани и пред битолската јавност си поднесе оставка. Значи, ве замолувам да го повикаме да го преконсултираме. Значи, знаете,